Нарушената статика на Домот на културата во Пробиштип од буџетот дополнително извлече 2,5 милиони денари. Овој објект се реконструираше со европски пари преку програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија. Но токму овие пукнатини на зградата беа причина да се стопира реализацијата на објектот. Градоначалникот Драган Анастасов вели дека општината успеала да ги обезбеди средствата. Деблокиран и е продолжен со реализација европскиот ИПА проект за реконструкција на Дом на култура, со сопствено учество за санација на нарушената статика на објектот во вредност од 2,5 милиони денари. Пробиштип го реализира и проектот Биоотпад во соработка со Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Вредноста е 17 милиони денари, а во него се вклучени и општини од Грција. Со реализација на овој проект, општината ќе добие две големи компостари за биоотпад, кои ќе бидат поставени во централното градско подрачје и населбата Калниште. Со овој европски проект Пробиштип ќе биде првата општина во која граѓаните ќе плаќаат сметки за комунален отпад по принципот секој плаќа толку што ќе фрли.